Водата во општина Зрновци исправна за пиење. Водоснабдителниот систем на Зрновци, од кој се снабдуваат жителите на населените места од оваа општина, е хемиски и бактериолошки исправна. Јавното предпријатие Водна кула Зрновци редовно врши испитување и хлорирање на квалитетот на водата, истакна градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков. Не можам слободно да кажам дека општината, односно јавното предпријатие Водна кула ги обслужува само двете населени места од општината, тоа е село Зрновци и село Моровец. Значи, овде е пуштен општинскиот водовод, меѓутоа исто така во село Моровец и селскиот водовод. Словно ќе кажам дека овие граѓани на овие две населени места пијат чиста вода за пиење, водата редовно се надгледува, значи редовно се посветува максимално внимание, се преработува, се хлорира редовно и сите анализи до сегашни преку Центарот за јавно здравје значи покажаат дека пиеме квалитетна и чиста вода за пиење. Меѓутоа, кога станува збор за селскиот водовод на село Видовиште, јавното предпријатие Водна кула Зрновци не управува со овој водовод. Овде е познато дека самата местна заедница ја има навртено реката, ја има свртено во водоводот и граѓаните на Видовиште оваа вода не ја користат за пиење, тука само за наводнување, односно полева и на нивните бавчи. Така да, сето она што беше кажано, значи, преку јавните гласила пред некој ден, дека во Видовиште водата е бактериолошки и хемиски загадена, тоа е навистина, тоа е точно, и Центрот за јавно здравје е запознаен со тоа дека ние не управуваме со ова водовод, така да и немаме ова врска, значи, ние ова вода да ја преработиме, затоа што тоа беше набарање на граѓаните дека тие таа вода користат како техничка, додека пак голем дел од нив поседуваат приватни бушотини и дека вода за пиење користат преку нивните собствени, значи, бушотини. На неколку наврати општина Зрновци правеше напори и водоснабдителниот систем на село Видовиште да биде дел од општинското јавно предпријатие Водна кула.